Драго ми е што после 12-13 години за прв пат во Скопје имаме ваков еден мал настан кој што всушност е и голем, кој бидејќи за после 13 години за прв пат имаме изложување на автомобили. Она што мене особено ме радува дека станува збор за целосно најновите технологии кои што се однесуваат на електричните и хибридните автомобили, што значи дека овдека се присутни возила кои што не ја загадуваат животната средина. Јас лично сум промотор на електромобилноста, свесни сте и знаете, и креираме такви политики во градот. Знаете и сами дека имаме инсталирано десетина веќе полначи за електрични автомобили. Годинава очекувам дека таа бројка можно и да ја удвоиме. Обезбедуваме и стимулираме ваков вид на автомобили, купување на ваков вид на автомобили со тоа што обезбедуваме бесплатно паркирање за време на полнењето на градските полначи. Како и да е, ова е една убава прилика граѓаните на Скопје се запознат со најновите технолошки достигнувања и очекувам благодарност прво до Ауто Плюс магазинот за оваа прекрасна организација. Ова Ауто Плюс Стрит Шоу е нешто што не ни се има до сега случено, така што очекувам дека ова можеме полека полека да го претвориме во една мала традиција. Успешен да е денот, убав да е денот, прекрасни возила, се надевам ќе ги разгледаме сите, а и се надевам дека ова полека ќе почне да станува начин на кој што ќе почнеме да ги менуваме животните навики во нашата мобилност. Благодарам.